Во време кога енергетската ефикасност станува клуч за поквалитетен и поодржлив живот, Македонска каменица прави значаен чекор напред. Со новиот проект Енергетско ефикасни домови, општината отвара ново поглавје во подобрување на условите за домување. Утре во 11, со почеток во 11:30 часот во Домот на културата, ќе го промовираме проектот Енергетско ефикасни домови, кој што е еден од проектите кој што е како приоритет во нашата програма, кој претставува една од најзначајните инвестиции за подобрување на условите за домување во Македонска каменица. На кој начин овој проект ќе им помогне на граѓаните? Со овој проект ќе им помогнеме на граѓаните да ги намалат трошоците за енергија, да добијат поквалитетни услови за живеење и да придонесеме за почиста животна средина. За реализација на проектот Енергетско ефикасни домови, општина Македонска Каменица ќе издвои рекордни средства на државно ниво. Особено сум горда што општина Македонска Каменица издвојува рекордни средства за поддршка на стамбените и индивидуалните домови. Кога велам рекордни средства, одредени општини кои што ги спроведуваат овие проекти и работат со Хабитат Македонија, процентот на поддршка на општините е значително помал од она што нуди општина Македонска Каменица. Во плановите наши за поддршка ќе бидат околу 40% од вкупните инвестиции да биде поддршка од општината. Втора фаза по стамбените објекти од проектот ќе бидат индивидуалните домови, за што градоначалничката на Македонска Каменица Соња Стаменкова упати апел до граѓаните. Затоа ги повикувам сите заинтересирани граѓани утре активно да се вклучат, најпрвин во информативните сесии, а потоа и да се вклучат во повиците кои што ќе следат од општината, за да може да ги искористат можностите кои што ги нуди овој проект.